Истражна постапка против 67-годишниот штипјанец кој следел и се обидел да бакне 16-годишно девојче на патеката покрај реката Брегалница во Штип. Основното јавно обвинителство Штип наредбата ја донесе вчера за дејствијата кои тој ги вршел врз девојчето. Како што стои во соопштението на Јавното обвинителство на Република Македонија, злочинот се случил на 18 јуни, додека девојката се движела по пешачката патека покрај реката Брегалница, а осомничениот започнал да ја следи. Девојчето, чувствувајќи се непријатно, седнало на клупа, очекувајќи дека тој ќе продолжи да се движи. Но осомничениот седнал до неа и започнал да ја вознемирува и принудува на други полови дејствија. Оштетената, исплашена, го отурнала од себе и избегала. Случајот во полиција го пријавила мајката на девојчето. По превземање мерки и активности на полицијата, лицето било приведено и задржано во полициска станица. Поради опасност од бегство, оправдан страв дека осомничениот ќе ги сокрие или уништи трагите на кривичното дело и дека ќе ја попречува кривичната постапка со влијание врз оштетената или дека ќе го повтори кривичното дело, јавниот обвинител до судијата на претходната постапка достави предлог за определување мерка притвор. Основното јавно обвинителство Штип донесе наредба за спроведување истражна постапка против едно лице за кое постои основано сомнение дека извршило други полови дејствија врз 16-годишно девојче, казниво според член 186 став 7 во врска со став 5 и став 1 од Кривичниот законик. На 18 јуни, додека жртвата се движела по пешачката патека покрај реката Брегалница во Штип, осомничениот започнал да ја следи. Девојчето, чувствувајќи се непријатно, седнало на клупа, очекувајќи дека тој ќе продолжи да се движи. Но осомничениот седнал до неа и започнал да ја вознемирува и принудува на други полови дејствија. Оштетената, исплашена, го отурнала од себе и избегала, стои во соопштението на Јавното обвинителство на Република Македонија. Инаку, ваквиот злочин создаде револт кај граѓаните, кои бараат најстрога казна, бидејќи, како што велат, ваквите случаи создаваат чувство дека се небезбедни.